Општествено одговорната компанија ВИК од Прилеп донираше апарат за видеоелектроенцефалографија за Одделението за детски болести при Општата болница во Прилеп. Со добивањето на овој апарат се очекуваат пациенти да доаѓаат тука од цела Македонија, затоа што ваков апарат има само на Клиниката за детски болести во Скопје и во некои приватни здравствени центри. Сета опрема што ја набавуваме е во консултација со стручниот колегиум од одделенијата. Значи, сите апарати што ги земам се во консултација со докторите, ги проверуваме, ги анализираме, што имаат најдобри методи, за да не дојде, дека сигурно читавте од ревизорски куќи пред 3 месеци дека апаратите се земени, не се користа. Во минатото, значи, се купува апарати, меѓутоа не се консултира докторите и стручниот колегиум за каков апарат да се земи. Значи, сега првин правиме анализи со докторите какви апарати му требаат и такви гледаме да земеме. This is not about for us to show off and tell everybody how nice we are. We believe this is a must do, and it is also a call for action to others to join us with these efforts. My wife and I, we do have early born twins. They were born 10 weeks early. So we spent with them 8 weeks in the hospital. We moved, like, the whole family into the capital of Switzerland, and we got to enjoy, like, the environment of a very wealthy country in Switzerland, of course. So everything that was technologically possible was being done to really help our children to find their way into the life on this planet. And for us, it's really essential that there will not be the day when they would challenge us and asking, "Why did you do all the efforts without taking care of the place that where we live overall, which is the planet?" And this is why we are super committed in WIK as a family business to do all that is in our opportunities, in our possibilities to support wherever we are in operations, that the future is good for the people there. And this is why children are very important. The health system is super important, and when we can support, we are dedicated to do that. Апаратот се употребува за одредување на терапија и за следење на деца со епилепсија и при нејасни епизоди на губиток на свест и одредени видови на главоболки. Станува збор за современ апарат, современ видео ЕЕГ систем, кој што овозможува попрецизна дијагноза, затоа што добиваме синхронизирано снимање во реално време на мозочната електрична активност и на клиничките манифестации, односно на однесувањето на детето. Покрај можноста за видео снимање, овој апарат има можности за кардиореспираторно следење, што исто така е многу важно за сеопфатна дијагноза. ЕЕГ снимањето кај педијатриската популација главно се прави во сон. Индициран е за дијагноза, за одредување на терапија и за следење на деца со епилепсија. Потоа за разликување на епилептични од неепилептични напади, се користи и при нејасни епизоди на губиток на свест, одреден вид на главоболки, невроразвојни нарушувања и ЦНС инфекции. Како компанија, секогаш донира за најчувствителната, најосетливата категорија на нашите сограѓани, тоа се децата, каде што и денеска бевме сведоци на една прекрасна донација во една од нашите детски градинки, каде што донираше инвентар во самата градинка. Им се заблагодаруваме за секогаш што помислуваат и секоја година одвојуваат средства и начин како да им се помогне на оваа детска категорија. Воедно со тоа се подобрува, односно се подига и реномето на нашата општа болница во Прилеп, каде што во регионот го завзема навистина приматот на добра дијагностика на оваа патолошка категорија, односно проблеми со електричната спроводливост на нервниот систем и за подобро дијагностицирање на епилептични напади. Во текот на оваа недела, Општата болница во Прилеп очекува уште една значајна донација во апарати и опрема од уште една прилепска општествено одговорна компанија.